На барање на корисниците на dejure.mk, изработена е софтверска алатка за менаџирање на предметите. Целта на менаџирањето на предметите е да имате прегледен архивски запис на сите ваши предмети кои што сте ги внеле, според број, клиент или повеќе клиенти, како во овој случај, според опис, според кој е одговорен за тој предмет, датум и дали е завршен или не е завршен. Овој софтвер е предлог на Дејуре како би требало да изгледа едно архивирање на документи во правните постапки кои секојдневно ги има. При што е водена сметка да можете да пристапите од секоја локација, односно и од вашето работно место, и од дома, но и од вашиот мобилен телефон, доколку сакате да проверите, на пример, дали за случајот Стојко Стојковски сте закачиле фактура или не сте закачиле фактура. И секако, најважното од се е безбедноста на податоците кои вие ги внесувате. Dejure.mk максимално водеше сметка за безбедноста на сите податоци кои ги внесувате и до нив може да пристапи само администраторот на судскиот предмет, односно на судските предмети со кои се управува.